Денес сме на Универзитетот Гоце Делчев во Штип со студентите на Економскиот факултет, заедно со моите колеги од Царинската управа. Ќе имаме предавање на тема што значи Царинската управа, како работи, како функционира, зошто е таа витален дел за државата, зошто е столб на државата и како преку Царинската управа и низиното работење се обезбедуваат пари за нови училишта, градинки, патишта, пензии, плати и слично се што е потребно за граѓаните на државата. Драго ми е што ова, да речем, традиција е почната од претходно Царинската управа да соработува со универзитетот. Продолжуваме и сега, ќе продолжим и во иднина, со тоа што веќе со управата на универзитетот и на Економскиот факултет разговаравме и за понатамошни заеднички чекори, каде што студенти од Економскиот факултет при угада ќе можат да доедат и на конкретни посети во царинските испостави, граничните премини и да видат на лице место како царинските службеници го спроведуваат процесот на цариненја, на контрола и како сето тоа функционира во пракса, бидејќи се согласивме дека покри теоретскиот дел, кој што денеска ќе го имаат, уште побитен е и да го имаат практичниот дел. Навистина, благодарност и до ректорот, и до деканката, и до службите на факултетот и на универзитетот за можноста да бидеме тука. За мене и за колегите е навистина чест и очекувам да има успешна сесија и успешно предавање, успешна соработка во иднина, се со цел што повеќе и успешни студенти од универзитетот и од факултетите при универзитетот кои што ќе произлезат во иднина. Економскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е максимално посветен на профилирање висококвалитетен и стручен кадар кој ќе биде успешен во имплементирање на стекнатите економски знаења во се поизразените компетитивни услови на пазарот. За таа цел, Економскиот факултет остварува редовна соработка со различни институции од јавниот и приватниот сектор, со цел да им помогнеме на студентите да се надоградат со практични вештини и знаење. Во тој контекст, наши гости на факултетот денес се почитуваните представници од Царинската управа на Република Северна Македонија, кои на студентите ќе им ја презентираат улогата и значењето на Царинската управа за нашата земја. Универзитетот Гоце Делчев од Штип има склучено меморандум за соработка со Царинската управа, врз основа на кој веќе долги години остварува успешна соработка, се со цел нашите студенти да се стекнат со дополнителни практични вештини и знаења кои им ќе им помогнат за идните вработувања. Се надевам дека и денес нашите студенти ќе искористат можноста и привилегијата од првите луѓе на Царинската управа да ги слушнат најновите информации во врска со царинското работење и на тој начин теоретските знаења стекнати на факултетот да ги надоградат и да бидат многу повеќе подготвени за идните вработување. Ќе се сложиме сите дека само на овој начин со ефективен спој и партнерство помеѓу академијата од една страна и реалниот сектор од друга страна, заеднички ќе успееме во подготовка, во едуцирање и обучување на млади кадри кои ќе бидат способни да се носат со предизвиците на новото време.